Gledate video podcast na Respublika. Tema je kapitalne investicije. Sogovornici Blagica Petreski, Finance Think i Kire Naumov, ekonomist i zamjenik ministra za ekonomija. Dobro dojdovte. Prvo to prašanje, što se kapitalne investicije? Капиталните инвестиции се долгорочни инвестиции, чиј мултипликатор е многу повисок, имаат долгорочни ефекти и треба да ја поттикнат побрзо економијата. Тука би спаднале патна инфраструктура, железничка инфраструктура, инвестиции во здравство, меѓутоа тука спаѓаат опремата, инвестиции во школство, како што се училишта и слични такви капитални инвестиции. Тоа се капиталните инвестиции. Зошто се важни за секоја влада? Гледаме дека при секој носење на буџетот секогаш ги издвојуваат како многу важни. Би се обидел малце кратко колку што имаме време да демистифицирам онака како овде како во Република Македонија се перципираат капиталните инвестиции, имајќи во предвид онака како што ја кажа колешката целосна дефиниција за капиталните инвестиции. Сите влади, значи овде кога ќе велам, зборувам за сите, немам никаква двоење на некои политички влади од еден или друг период, и секој министер за финанси се обидувал тогаш кога ќе дојде најважниот економски документ во парламентот, да каже дека неговиот буџет е развоен. И тоа убедливо најразвоен за разлика од сите предходни. Вие се сеќавате дека секојаш Министерство за финанси и владата влегувале со тоа дека ова е развоен буџет. За да го постигнат тој момент, за да кажат пред јавноста, па и во парламентот, единствено нешто што може да се пофалат е тоа дека треба да бидат капиталните инвестиции повторно секоја година на историско највисоко ниво. И тоа била мантрата како вие во парламентот ќе го поминете буџетот со дефиницијата дека тој е развоен, а развојната компонента единствено се ставала на тоа дека оваа година, односно за наредната која се носи буџетот, капиталните инвестиции се на историско највисоко ниво. И само еден момент уште за тоа, за да се стори тоа, да се направи тоа, најчесто пред тоа кога го формирате буџетот, вие мора да подигнете својата приходна страна. За да го направите тоа, тогаш мора да га надувате и стапката на расо која што ќе отидете, за да после недискреционите обврски кои што ги има министерот на финансите, тоа се сите тековни трошоци, останат средства за да во буџетот планирате високи капитални инвестиции, а сепак вашиот дефицит да не е преголем. Да ги видиме бројките како се реализираа капиталните инвестиции од 2008 до 2018 година. Па потоа ќе ги коментираме. Во изминативе 10 години од буџетот на државава за капитални инвестиции се издвојува од 300 до 400 милиони евра. И најчесто овие пари никако не се трошеа ни близко до предвиденото. Бројките се сурови, но за да не болат, властите многу често си играа со нив. Ќе предвидеа една сума за капитални инвестиции во буџетите, па откако ќе видеа дека не се реализираат проектите и не се трошат парите, со ребалансите ја намалуваа сумата, но затоа растеше процентот на реализација. Овој процент секако служеше да се фалат колку граделе важни инфраструктурни објекти. Така, импозантно делуваат годините 2010, 11, 12, 14, 16 и 2017, кога реализацијата се движеше од 83 до 87% од планираните пари. Но овие бројки се по ребалансите на буџетите. Ако се спореди реализацијата со основниот буџет, оној со кој властите ја почнаа годината и со кој ги предвидеа проектите за целата година, бројките би изгледале вака. Разликите од првичните надежи за реализирање, па до ребалансираната реалност се движат од 10 до 20%. Секако има и случаи кога имала одлична реализација на првичните планови, но потоа со ребалансот очекувањата се зголемиле, па реализацијата не била толку голема. Тоа се годините 2008, 2013 и 2015 година. Секако во овие бројки недостасува 2009 година, која е апсолутно најлоша година во поглед на капиталните инвестиции. Се реализирале само 69,69% од планираните средства со ребалансот на буџетот, додека во однос на основниот буџет, реализацијата би била 46,5%. Годинава до август 2018 година, реализацијата е само 23% на капиталните инвестиции. На тема капитални инвестиции разговараме со Благица Петрески од Finance Think и со Кире Наумов, заменик министерот за економија и воедно економист. Значи, ги видовме прилогот каде што
не се сјајни бројките, секогаш имаме надувување на очекувањата, па после со ребалансот успеваме некаде да стигнеме до 80%, иако со основниот буџет најчесто процентот на реализација е многу помал. Господјо Петрески, зошто малку се реализираат капиталните инвестиции во Македонија? Капиталните инвестиции може да се каже дека во изминатата деценија и подолго служеле како монета за подкосурување. Зошто? Затоа што капиталните инвестиции на почеток се планираат многу повисоко, на некое нереално ниво остварливо, од она кое што понатаму забележуваме дека не се дореализира. Понатаму во капиталните инвестиции има секаков тип на инвестиции кои не секогаш значат дека се капитални, например, опрема во некакво министерство, дали е тоа приоритетно, дали имаме други поприоритетни инвестиции и секако кои се приоритетите на капиталните инвестиции, односно што се ние треба да приоритизираме. Од тука, секогаш реализацијата на капиталните инвестиции е околу 80-90% од ребалансот на буџетот и околу 50-60% од првичниот план во буџетот. Така и оваа година имаме релативно ниска реализација на капиталните инвестиции и нашата проекција е дека ќе завршиме со околу 40-50% реализација од првичниот план на буџетот. Зошто оваа година толку многу потфрла? Значи, чудно е колку малку е реализирано, например, за 8 месеци 23% само. Дефинитивно тука може би делумно се работи за подреализацијата на делот на автопатиштата. Меѓутоа, исто така, треба да се запрашаме дали кај капиталните инвестиции имаме одредени потфрлања и во нивното планирање на почеток, или пак во капацитетот на реализација и спроведување на тендерите кои што се релевантни за реализација на капиталните инвестиции. Тоа од тука треба нас да не води во иднина, како ние треба да ги планираме и како да ги реализираме капиталните инвестиции. Односно, дали треба да ја промениме целокупната стратегија од едногодишно планирање, да преминеме на некое средноручно и подолгорочно планирање на капиталните инвестиции, за да може на крај истите да се реализираат во целост. Господине Наумов, зошто потфрлаат и гледаме дека многу тешко се реализираат капиталните инвестиции? Абсолютно никој не може да каже дека е задоволен со ова страшно ниско ниво на реализација на капитални инвестиции, но нема оправдување поголемо за тоа и не сакам сега да се оправдам на било кој начин, но морам да кажам дека секогаш, значи сите години, како видите тоа и статистички, во првите години, кога доаѓа нова гарнитура, нова власт, тие на почетокот потфрлаат. Тоа е објаснување не само во Република Македонија, новата власт, значи треба еден период во кој што новата гарнитура на било кој начин ќе се да речам на некој начин влезе во форма додека ја преземе власта, односно додека почне да ги реализира проектите. Мора да имаме предвид, капиталните инвестиции по дефиниција, да кажа што точно ја кажа колешката, се проекти кои што се долгорочни. Тие бараат еден период на проекција, понатаму бараат проекти на долги тендерски процедури, бараат дел на експроприација на приватна земјишта и така натаму и така натаму. И секогаш кога доаѓаат нови гарнитури, имаат проблем со тоа како, посебно доколку решиле да на друг тип на капитални инвестиции се концентрираат за разлика од тоа што имала некоја предходна гарнитура. И тоа бара доста време. Тоа не е оправдување од едноставна причина што повторно велам, предимензионирањето на капиталните инвестиции никогаш не дава добар резултат, но притисокот кој што ги имаат секогаш владите за тоа да програмираат, односно да предложат во парламентот така наречен развоен буџет и тој притисок да секогаш имате висока бројка на капитални инвестиции го прави овој проблем. Господја Петрески спомна дека треба да се смени пристапот кон капиталните инвестиции и да не се пумпаат толку многу бројките. А гледате ли вие политичка волја дека може ова да се смени? Необходно е тоа. И мора една политичка гарнитура да го тоа смени и да ризикува политички татарот. Значи, што се случува? Ние имаме сега во програмите на самите политички партии, без разлика кои, значи во нивните предизборни програми, огромни предизборни програми од 500 страници, во кои доаѓате да во самите програми доаѓате до тоа да ги наведите сите најмали
инфраструктурни проекти во најмалите места. Тоа е притисокот на, на граѓаните, што ја го разбирам, но тоа мора да прекине. Вие кога одите, сега од политички аспекти ви кажам, кога одите во предизборна кампања, на било кое место, таму граѓаните, за разлика тоа што зборувате за макроекономија, за голема политика и така натаму, сите велат, а што има тука за мене? Што се случува со мојето уличка? Што се случува со осветлувањето во мојот град, во микро делот од својата средина? Политички партии под притисок на тоа да сакаат да удоволат на таа на таа работа, ставаат такви проекти кои што потоа, да, по некоја дефиниција се капитални инвестиции, но не постои долгорочно планирање на капиталните инвестиции. Тој притисок на такво микро ставање на самите програми потоа во владината програма прави голем проблем. Тоа дефинитивно мора да се промени. Гледате ли вие најави дека ова може да се смени? Дел од најавите кои неодамна ги слушнавме е во однос на квалитетот на капиталните инвестиции, што е до некаде позитивно размислување. Во смисла дека нереализацијата, недоволната реализација е толку заради тоа што фокусот ќе биде ставен само на оние капитални инвестиции кои треба да поттикнат економијата, но не се. Значи, селективност на капиталните инвестиции. И таквиот пристап треба да се применува, меѓутоа квалитетот и квантитетот на инвестициите не треба да бидат заменливи еден со друга. Тие треба да одат во тандем. Односно, треба да бидат капиталните инвестиции и квалитетни, и истовремено во значаен квантитет. Затоа, може би, едно од препораките е да се прави приоритизација. Да направиме кои нас ни се највисоките приоритети, токму да ги избегнеме ваквиот тип наставање на се можно под, под капата на капитални инвестиции. Исто така со плановите за средноручно планирање на буџетот, се надевам дека капиталните инвестиции ќе бидат приоритет да влезат во таквата шема на средноручно планирање. Ора да се навратам на прилогот, видовме дека секој министер до сега за финансии си играше со капиталните инвестиции, односно со бројката за реализација и секога се обидува буквално математички да ги донесат до некој 80% реализација, иако тоа е далеко од планирањето. Што мислите, зошто си играат вака со овие бројки? Дали е честно и кон граѓаните, но и кон бизнес заедницата и кон економијата? Предходно мислам дека добро беше објаснето еве и од таа позиција како се составува еден буџет и зошто капиталните инвестиции се проектираат на едно нереално високо ниво, така што не би можела по-добра дефиниција да дадам. Тоа е политичкиот момент на такви, односно, видете, министерот на финансија е само еден штраф во целата влада. Тоа се обично коалициони влади. Притисокот на политиката и министерот на финансија е политичка личност. И притисокот на тоа, кога го имате ово, односно, како вие ќе го браните буџетот, главниот, значи, документ, втор нареден, ако имаме малце време на крај, ќе кажам, што воопшто не го гледаме после тоа, а каде што треба да ги најдеме грешките во парламентот не се гледа, тоа е завршната сметка на буџетот, таа поминува кај нас бегло, Апсолутно, тоа е еден стварно комплициран документ, но тоа е местото во другите парламентарни демократи, поголема е дебата да тогаш, бидејќи тогаш ги откривате, тогаш може да откриете што тоа може би политички манипулирал владата или министерот на финансии во времето на проектирањето на самиот буџет. За крај, задоволни ли сте од квалитетот на капиталните инвестиции за 2018 што се предвидени? Се уште треба да ги видиме точно во кој каде се инвестициите, затоа што доколку го погледнете буџетот, вообичаено тоа се само капитални инвестиции, не постојат детали. Очекувам дека во иднина буџетот и во таа насока ќе се зголеми транспарентноста, каде што точно ќе бидат листирани сите проекти за да знае и јавноста, меѓутоа и ние истражувачите да можеме подетално да истражиме. Вие дали сте задоволни од квалитетот на капиталните инвестиции? Значи, вака ќе ви кажам, ќе отворам една тема која што најверојатно некогаш понатаму ќе ја говори. Тешко да кажете задоволен или незадоволен. Ја мислам дека целосно мора да го менуваме концептот на капитални инвестиции во еден друг правец. Значи, не е спорно дека физичката инфраструктура која ги опфаќа капиталните инвестиции е многу важна. Како да крстите тоа, може би се изградите. Она што мора понатаму да развиваме
оно што се вели институционална инфраструктура. Градење на институциите. Не мислам на тоа дека сосема е во ред да имате добри згради на министерствата, агенциите и слично. Прашањето е што имате внатре како квалитет, односно како луѓе, администрација, човечки капацитет. И мислам дека не е спорно, мора да проложат овој тип на инфраструктурни капитални инвестиции, но мора да насочиме во нешто друго. Мора да кажеме дека многу повеќе треба да се вложува, дури и на сметка, ако не ги крстите како капитални инвестиции, пред се на образование, знаење, нови иновации и слично. Најголем дел од средствата, мислам дека во иднина мора да се вложуваат во тоа. Што е проблемот? Политички е проблем, како тој ќе го објасните на гласачите. Гласачите, односно народот, сака сега и веднаш. Овакви проекти, за кои што говорам јас, па дури овие големи инфраструктурни објекти, се нешто што носи бенефит многу понатаму. Луѓето овде кај нас не се научени, бидејќи најверојатно се излажани многу пати, не се научени да чекаат дека после 5-10 години, ако не тие нините деца, ќе го видат бенефитот од нешто што вложувате денес. Тие сакаат да видат здание уште утре. Може би изборните циклуси се премногу најчесто, па затоа се доведуваме абсолютно, во таква ситуација. Абсолютно и тоа. Да завршиме со тоа дека ни треба политичка стабилност за да можеме да зборуваме за економијата. Благодарам што бевте дел од Република.